За уништувањето на пријателството. Кој фрла камен на птици, ќе ги избрка. А кој пријател навредува, пријателство расипува. Книга Мудрост Сирахова, 22 глава, 22 стих. Овој стих не учи колку лесно може да се наруши нешто што тешко се гради. Пријателството. Како што птиците се разбегуваат кога некој ќе фрли камен кон нив, така и навредата го турнува човекот од нашиот живот. Еден груб збор, понижување или предавство може да остави длабока рана во срцето на пријателот. Затоа треба внимателно да постапуваме со луѓето што ни се блиски. Вистинското пријателство се чува со доследност и почит, со трпение и верност. Лесно е да се расипе довербата, но многу е тешко повторно да се изгради. Да се трудиме да не ги повредуваме своите пријатели, туку да го вардиме пријателството со нив како драгоцен дар. Кој фрла камен на птици, ќе ги избрка. А кој пријател навредува, пријателство расипува. Книга Мудрост Сирахова, 22 глава, 22 стих.